Општина Велес е меѓу првите локални самоуправи која има изготвено катастар за животна средина. Овој стратешки документ за локалната самоуправа е изработен со цел изнаоѓање на решение за намалување на амбиенталното загадување на воздухот во Велес. PM10 честичките честопати се над дозволената граница. Статистичките податоци покажуваат дека една третина од годината велешани дишат воздух во кој овие честички се над максимално дозволената граница. Према резултатите од катастерот, дека 93 скоро посто од загадувањето се одвива во зимните месеци и дека е предизвикано од огревните материјали што ги користат нашите сограѓани, а додека останатите проценти се намени, потоа следи сообраќајот, односно движењето на возилата. Токму ради тие параметри ние ќе направиме едно координативно тело од стручни лица, кое што ќе има задача да во наредниот период ги следи и ги спроведува, ги предлага краткорочните, среднорочни и долгорочни мерки за сузбивањето, односно за ублажувањето на загадувањата што се јавуваат преку PM честичките. Од локалната самоуправа велат дека координативното тело активно треба да работи во наредниве месеци и првите мерки да ги презентира во пролет, за да има доволно време тие да се спроведат, а со тоа позитивно да се влијае на намалување на амбиенталното загадување на воздухот во Велес.